Денеска беше презентиран идејниот проект за гасификација и проектот за инфраструктурата кој се влез во основниот проект за гасификацијата, кој ќе биде изведен до крајот на мај. И потоа следува примена на истиот, односно издавање на градежна дозвола и поставување на првите цевки во градот, каде што првите консументи би биле индустријските објекти, кои што се наоѓаат на близот, да кажемо, страна на Трилог. Како ќе продолжиме понатаму, со која динамика, зависат од многу фактори, кои што дефинитивно значат меѓутоа и синхронизација со оно што го има владата на Република Македонија, меѓутоа цениме дека Општина Битола, концептот кој што го гради е здрав и дека дава добра основа за понатамошна на дополнување, односно надградба на она што би значило синхронизирање со она што го е планирано на ниво на држава. Доколку оди се според планираното, изградбата ќе почне на есен. Гасоводот годинава, ако се надам дека ќе тераме, ќе работиме според динамиката, негде треба да се изградат околу 3 километри и нешто гасоводна мрежа со вредност од околу 500.000 евра. Меѓутоа ќе се проектантски цени, ќе одат на јавна набавка, така да може да биде поевтино. Ќе почнеме да ги градиме, сега зависи од многу други фактори, од временските услови, јавните набавки, до сега имам идентификувано како тесно грло во сите проекти, ќе следи после месец мај процедура за јавна набавка, така да, ако е се во ред, би требало да е тоа. Градбата кога би почнала? Би кажа, градбата би почнала негде втората половина на годинава, ноември, октомври, ноември. Магистралниот гасовод исто интензивно го гради државата. Од она што имаме информација од МЕРА, постојано сме во контакт со МЕР, а нивните проценки се дека исто на есен ќе биде спремен, значи од поставување цевки во ров до пуштање има голем пат. Значи тоа треба се тестира, да се заполни, да се тестира. Битола е специфична и затоа што ќе го спроведе и проектот топлификација. Затоа што претходно имало вложени средства во тој дел, кој што ценевме дека не треба да бидат едноставно така запоставени. При тоа, како што слушнахме на денешната презентација, гасоводот сепак има свој импут во таа топлификација. Системите кои што веќе постојат во делот на топлификација и нивната кондиција се нешто што тековно ќе бидат разгледувани, онака како што ќе се движи динамиката на гасоводната или да кажам топлификационната мрежа која што не е под наша надлежност, туку е под надлежност на Елен. Но Боже здравје, ние сега сме субвенционирале, да речеме, како локална самоуправа, печки на пелети, сме субвенционирале инвертери. Меѓу другото, средствата кои што ги има Општина Битола би можеле да бидат поставени во поддршка на такво субвенционирање, онаму каде што имаме потреба да правиме синхронизација на новите системи со оние постоечки стари кои што постоеле, секако дека Општината ќе го поддржи со своите финансиски средства и програми за заштита на животната среда. Топлификацијата ќе биде реализирана и тука 36 јавни објекти ќе видат примерно топлифицирани. И на она што ви го кажав на презентацијата, во фазата на корелација на двата проекти, сепак се работи за голема инвестиција, джентлеменски дадовме приоритет на топлификацијата и затоа одиме прво на индустријата, а таму видовме голем потенцијал и она што го кажа грамационичката од текот на презентацијата, PSU Grow, како ќе доаѓат пари од индустријата, така јавното предпријатие ќе гради мрежа. Покрај индустријските објекти ќе се гасифицираат и земјоделското училиште и земјоделскиот факултет,